Зрновци е единствена општина во регионот со решение за кучињата скитници. За да го реши овој проблем, кој за сите општини од регионот е сериозен, една од најмалите општини на истокот ќе гради стационар. Истиот ќе се гради на површина од околу 100 метри квадратни. Во него ќе се наоѓаат неколку боксови за сместување на кучињата, а истовремено стационарот ќе нуди и третман за нив. Одлучивме да размисламе во правец на отварање на стационар, каде што ќе бидат сите овие кучиња кои што не се обележени, ќе бидат прогласени за скитници, односно за бездомници. Понатаму, значи, ќе следува процес на заловување на овие кучиња, исти да бидат сместени во овој еден, значи, стационар. Каде понатаму ќе бидат третирани, ќе бидат хранени кучињата, се до оној момент додека некој не изрази желба да здоме дел од овие кучиња. На овој начин општината се надева дека ќе ги отстранат агресивните улични кучиња кои веќе се закана за овдешните жители. Во тек е избор на фирма која ќе го врши заловувањето и третманот на кучињата. Сите собственици на кучиња во општината веќе се известени да си ги приберат кучињата и соодветно да ги згрижат. Оние што тоа нема да го направат се соочуваат и со казни. Проблемот кучиња скитници е еден од најголемите во сите општини во регионот. За разлика од Зрновци, каде има конкретно решение за него, останатите само ги третираа и повторно ги враќаат на улица. Се направени 6 акции за заловување на кучиња, односно се заловени 62 кучиња скитници. Колку општини имаат можност и желба да го следат примерот на Зрновци е прашање, но една од најмалите општини во регионот може и треба да биде пример за сите останати.